Вработени во Управата за јавни приходи денеска даруваа крв во пресрет на одбележувањето на Денот на даночниците, а во рамки на програмата за општествена одговорност. Во пресрет на одбележувањето на Денот на даночниците, Свети Мате, Управата за јавни приходи денес на 27.11.2017 година организира крводарителска акција под мотото „Капка крв спасува живот“, на кое што на ниво на регионална дирекција Штип земаа учество над околу 30 вработени. Во просек годишно околу 150 вработени во Управата за јавни приходи редовно даруваат крв. Работам над 30 години, последните години редовно за Свети Матеј, Ден на даночниците, давам крв и ќе продолжам да давам до само да ми послужи здравје. Давањето на крв е една благодарна работа и хумана, така да редовно давам секоја година крв и ништо не е страшно, ништо не е бојазно, така да препорачувам на секој што може и што е здравствено добар да дава крв. Дел од одбележувањето на Денот на даночниците ќе биде и хуманитарна акција. Овогодинешната хуманитарна акција на Управата за јавни приходи „Биди човек, биди хуман“ е наменета за Дом за доенчиња и мали деца во Битола, каде ќе бидат донирани 105.580 денари, донација од вработените во УЈП. За 29 ноември е закажан и фудбалски натпревар во кој екипата составена од вработени во дирекциите од Штип и Струмица ќе ги одмерат силите со своите колеги од Скопје.